Точно во 10 часот, специјалниот воз со претседателот Јосип Броз Тито и неговата сопруга пристигна во свечено украсената железничка станица на Куманово. Први добре дојде на високиот гостин и неговата сопруга ќе му пожелаат претседателот на Собранието на Социјалистичка Република Македонија Никола Минчев и претседателот на Централниот комитет на Сојузот на комунистите на Македонија Ангел Чемерски со своите сопруги. Добро ни дојдовте. Пожелувам пријатен боравак. Добродошли. Пријатен боравак. Добро ни дојдовте, наш најсакан другар Тито. Живејте да живееме. Hvala lijepa. Претседателот на Републиката и претседател на Сојузот на комунистите на Југославија Јосип Броз Тито и неговата сопруга потоа се поздравија и со останатите личности што беа на пречекот, со доктор Сенте Богоев, Бошко Станковски, Павле Давков, Хисен Рамадани, со генерал-полковникот Васко Карангелески, Перо Коробар, Љупчо Арнаудовски и генерал-мајорот Тихомир Шаревски. Добре дојде на претседателот Тито и неговата сопруга им пожелаа и претседателот на Општинското собрание на Куманово Блашко Јаневски со сопругата и други претставници на општествено-политичкиот живот на градот. Druže maršale, počasna četa Kumanovskog garnizona postrojena u vašu čast. Raportira kapetan Kovačević Savo. Другови војници, здраво! Бурно поздравен од граѓаните на Куманово, младите жители на овој град и припадници на Југословенската народна армија, претседателот Тито со сопругата и сопатниците што го придружуваат, членот на претседателството на Југославија Митја Ривичич, членот на извршното биро на претседателството на Сојузот на комунистите на Југославија Фадил Хоџа и членот на Сојузниот извршен совет Марко Орландич, потоа се упати кон центарот на градот. Колоната автомобили со претседателот Тито, неговата сопруга и придружбата беше топло поздравена од повеќеилјадните граѓани на Куманово и околните места. Тие и денеска на саканиот гостин му скандираа со она познатото: „Тито е наш, ние сме Титови.“ Колоната автомобили полека го напушташе центарот на градот и се упати кон костурницата на паднатите борци од Куманово и Кумановскиот крај, каде што претседателот Тито дојде да положи венец и да им оддаде почит на сите оние што лежат тука, а ги дадоа животите за она што денес е стварност: слобода, независност, братство и единство. Predsednik Saveza boraca grada Kumanova. Титови, Тито е наш. Ние сме Титови, Тито е наш. Мајка Магдалена Антове, отец Санета Георгиев Костуле, мајка Вере Костуле и брат Дарко. Tu leži kosti, uglavnom te dve kosturnice, oko 360 ovako poginulih, 360 poginulih. Inače, Kumanovo ima oko 750, 760 tako ukupno poginuti u toku rata. Најстарих центара радничког покрета. Наша партија 19-та, 18-та година имала 300, 400 члана још. По ова, топло поздравен од присутните, претседателот Тито, неговата сопруга и придружбата се упатија кон фабриката за челични цевки и профили 11 октомври. И на патот кон фабриката, колоната автомобили со високите гости одново беше поздравувана од насобраните граѓани. Бурно поздравен од работниците на 11 октомври, претседателот Тито излезе од својот автомобил во кругот на фабриката, каде што беше пречекан од генералниот директор инженер Милован Петрушевски. Претседателот Тито и личностите што го придружуваа, потоа се упатија во валалницата за челични цевки и профили. Обиколувајќи го погонот, југословенскиот претседател се интересираше за одделни фази од производството на оваа фабрика, во која се вработени 1280 работници, меѓу кои 73 со високо образование, 39 со више, 177 со средно и 573 висококвалификувани и квалификувани работници. Фабриката за рабни цевки и профили 11 октомври минатата година произведе 92.854 тони цевки и профили, а годинашново производство изнесува 100.000 тони. Откако разгледа некои од погоните, претседателот Тито се упати кон салата каде што водеше кратки разговори. Инженер Петрушевски најнапред го запозна претседателот Тито со работењето, проблемите и развојните планови на фабриката, при што, меѓу другото, рече: Онако како сад изгледа. Ми имамо, чини се, амбициозне планове, дугорочне, до 1985. године, да подигнемо продукцију фабрике до близу 400.000 тона. Од тога смо у могућности да користимо кредите Меѓународне банке, о чему су њихови стручњаци у Куманову долазили, и рачунамо да ће наши радови бити повољно оцењени. Заправо, прва оцена јесте повољна. Не кријем, ми ту имамо и проблема и тешкоћа, у првом реду са репродукционим материјалом. Настоимо да то питање решавамо док наши базни капацитети нарасту. Меѓутим су и наше бојазни оправдане, јер поедини базни капацитети иду на што већи обим прераде сопствених фабриката, те би постојећа диспропорција у бази и преради могла бити још и пооштрена, а не ублажена. То је заправо и питање одговорности по нашој оцени и питање исполњавања задатака базних капацитета. На то се надовезује свакако и питање неоправданих, дуплицираних капацитета, што свакако може погоршати положај и онога кој инвестира и онога кој већ постои као произвођач ове врсте робе. Тржиште наше робе није тако велико. Ја сам мало пре рекол да смо се са друговима из Сиска овоме споразумели, Управо зато што е то тржиште мало, што смо упучени на се већи извоз. Те градња сличних капацитета даље у земљи, оцењујемо, би била потпуно неоправдана. Ми овде имамо, на жалост, и свежих примера у оквиру Југометал комбината, то е Железара Смедерево, направљена е фабрика цеви у Урошевцу. Ми не оцењујемо такав потез умесним. То ће нас довести... Овако е иста? Па готово иста, за спиралне цеви. Ми то не оцењујемо умесним. Знате, за нас изговор да е једно подручје неразвиено и да се тиме правда један овакав захват, не може да опстане, јер једно подручје не ће бити развиение ако иде у дуплицирање капацитета. Нити ће одређени незапошлени региони бити запошлени на тај начин. То е једно расипање средстава, о чему смо и више пута и сами говорили, то е посебно наглашено вашим писмом, расипање средстава кое се ничим не може оправдати. Има и даљих проеката, и даљих планова у том погледу. Зато ми мислимо да инструментариј дружтвеног и самоуправног договарања морамо дотерати тако да он буде ефикасен. Јер, видите, од глобалних договора се не долази до резултата. Морамо се за сваку поедину ствар, па ако е то потребно, за сваки поедини производ договарати о развојним захвати. Претседателот на Општинското собрание на Куманово Блашко Јаневски потоа говореше за развојот на стопанството во општината. Друже Тито, да неке податки, едукативни. Е, па дајте нам податки мало, ајде. Да. Е, па онда узмите овој кобрек себи тамо. Хвала. Ми у Куманову имамо индустрију младу, релативно младу. Она е подигнута после ослободење, углавном негде 57. почела да се подиже. Значи, она е млада, но морам да вам кажем да ми ценимо да е веома рационална, доста модерно организована и ориентирана на основама економског пословања на нашем и страном тржишту. Могу да вам кажем да последњих 7-8 години Куманово привреда послује тако, особито индустрија, да она капацитете користи доста оптимално, ради доста рентабилно, више смена, скоро ретко е предузеће кое не ради у две смене, односно три смене. Тако да на крају имамо једну овакву једну нашу, овај, ситуацију. Да, последњих 5 година Куманово и више губитака нема. Дугова по отплати ануитета нема ни паре. Од доспелих ануитета нема. Непокривених инвестиција исто тако су непознати већ 5-6 година за Куманово. Меѓутим, једини проблем Куманово, тоа е проблем неликвидности, односно питање потраживања и дугова. Однос потраживања и дугувања е такав да ми Куманово потражује околу 18 милиона. Коме више дужен, ви или други вама? Други нама околу 18 милијарди динара више него ми њима. Претседателот Тито потоа беше запознат и со положбата на земјоделството, посебно на сточарството, бидејќи Куманово е познат сточарски крај. При тоа, другарот Тито укажа дека е исправна ориентацијата за развојот на сточарството, особено плановите за финализација на производите, а не да се извезува сурово месо како досега. Откако беше запознат со работата на кожарско-чевларската индустрија и со концепцијата за нејзиниот натамошен развој, на другарот Тито му беше презентирана и состојбата на Сојузот на комунистите во општината. Беше истакнато дека комунистите од Куманово, а нив ги има 3480, меѓу кои една третина непосредни производители, одушевено го прифатиле неговото писмо И оти во извршувањето на задачите, Сојузот на комунистите не е осамен, туку со него се и сите општествено-политички организации, Општинското собрание, како и сите работни луѓе. Изработени се конкретни акциони програми за решавање на одредени проблеми. При тоа претседателот Тито нагласи дека во акцијата треба да се оди смирено и уште еднаш истакна дека е против гонење вештерки. Исто така подлече дека треба да се истражува дали во одредени случаи се работи за богатење на сметка на туѓ труд, зашто ако некој заработува со свој труд, нека заработува, бидејќи сакаме еден ден сите да бидеме богати. Во разговорот посебно беше истакнато дека во Кумановска општина нема појави на национализам, што другарот Тито го оцени како многу позитивно. Во разговорот со претставниците на синдикатот, другарот Тито истакна дека синдикатот мора да го оправда и да го најде своето место, да ги напушти форумските рамки и да се организира грански. Во разговорот другарот Тито беше запознат и со состојбата во здравството. На претседателот Тито потоа му беше предаден амблем на фабриката, а на другарката Јованка Броз сет со народен вез. Во чест на претседателот Тито, неговата сопруга и другите гости, претседателот на Општинското собрание на Куманово Блашко Јаневски приреди ручек. На крајот од ручекот, Блашко Јаневски му предаде на претседателот Тито подароци, уметничка слика „Панорама на Куманово“ од сликарот Трајче Јанчевски и монографијата „Кумановскиот крај во револуцијата“, а на другарката Јованка Броз народна носија. Потоа беа разменети здравици. Dozvolite mi da se zahvalim vama na vašoj toploj zdravici i da tom prilikom se zahvalim u ime moje drugarice Jovanke, moje lično ime i mojih drugova koji smo došli na ovom veličanstvenom prijemu na koga smo naišli kod vaših građana od stanice pa kroz vaš grad. To nas je duboko dirnulo. I ja se zahvaljujem narodu ovoga kraja, naroda Kumanova, za simpatijama koje su izražene u tom prijemu na koga smo mi naišli. Mi smo vidjeli danas jedan vaš objekt, jedno preduzeće koga smo posjetili još 57. godine, koliko se ja sjećam. To je sada izraslo u jedno ogromno preduzeće. Vi ste učinili ogroman skok u proširenju ne samo toga preduzeća, nego i vašega grada, jer grad je vaš sasma drugi, drukčiji izgled ima nego što je imao onda. I onda što sam prije rekao vama ovdje, da me raduje što vidim da se vi ravnate prema guberu, dužini, onoliko koliko možete, a da ne idete dalje, to jest da ne idete preko mogućnosti kojih vi imate, a ipak da idete brzo naprijed. Produžite i tako dalje. I ja vjerujem da vaša radnička klasa ovdje, Kumanova, isto tako stvaralački čini napore kao u cijeloj našoj zemlji da stvori ljepši život, ljepšu budućnost. I ja želim radnicima ovoga objekta i onih objekata koje nisam vidio mnogo uspjeha u budućem radu. Prenesite i moje najbolje želje, druže direktore, u vašem preduzeću, radnicima, da im želim mnogo uspjeha. A vi, politički radnici ovdje, komunisti, Socijalistički savez, držite se duha onoga pisma koje ste dobili. Ne treba pretjerivati, ali treba iti odlučno napred da prevaziđemo sve one slabosti koje su nas pratile i koje su se razvile i zbog kojih smo morali donesti ovo pismo. Jugoslavija je danas sasma drugo nego što je nekad bila. Ona je, uprkos svih proročanstava izvana, naročito izvana, razumije se, ne unutra, unutra malo ko misli na to, jedna jedinstvena tvorevina, država bratstva i jedinstva koja je skovana u oslobodilačkom ratu i niko kod nas ne misli da se ona može raspasti. Ona može samo u procesu borbe za daljnji razvitak, pravilni razvitak, da radnička klasa bude taj faktor, dominira, da on tako rekoć dominira, koji nosi читаво нашо, овај, која буде база и читаво нашо земљо напред. Ми сада ћемо завршавати амандмане о питању даљњега, како да кажем, усавршавања. Сад ће бити ове зиме готово то и следеће јесени ми морамо прихватити устав, где ће бити потпуно загарантована права радничке класе, самоуправљача, а дотле ми морамо добро прочистити наше унутрашње редове, добро настојати да уклонимо све оно што нам је до сада правило не само штете и срамоту. И једну ствар хоћу да кажем. У том писму има, између осталога, и у питању богачења. Изгледа да ипак на разне начине се тумачи то питање богачења. Богачење, ја бих хтео да једног дана сви људи у Југославији буду богати. Социјализам баш иде напред да буду људи добро стојат, да буду људи имали високи стандард живота, да људи буду имали све могућности школовања. Једном речју да не буде толики број и да не буде уопште тако сиромаштва, шта га још данас има код нас. Премда код нас све више и више има широки слој кој не стоји лоше. Али богачење на рачун туђега рада, то ја нећу да видим. А то је одозго, то су разни трговци, разни прекупци, разне банке, разни, шта ти га знам после, разни шпекуланти и тако даље. По томе ми морамо најпре ударити. А и негде и у срединама који, овај, такође гледају да на рачун туђега рада настоје присвојити туђи рад да би себе богатили. Човек, радник, породица са два-три члана која ради у фабрики, разумије се, ако има три члана породици која ради у фабрици, ма они боље стоје него они кој само један ради. А има, овај, могу си направити и кућу лепшу и све. То је сасма правилно. То се не може сматрати богачење. Јер су три човека радила, три члана, четири члана или два и тако даље. Они што зарадили својим рукама, то је њихово. У социјализму јесте награђивање према раду, а не према потребама још. Шта се тиче тих социјалних разлика које су сада биле, овај, стваране баш због тога што смо били небудни, што нисмо пазили на прсте оних који су гледали да ошичаре на рачун туђега рада, ево, ми смо добили ту диференцијацију социјалну, тако рекоћ, диференцијацију која је јако дошла до изражаја. Е, ми морамо с тиме престати. Ми морамо ити у борбу против тога, али не терање вештица, него оне који се користе туђим радом, ни нећемо више њима дозволити то, а социјална питања која стоје пред нама, ми ћемо предузимати разне мере, да ми оним који најтеже још данас живе, има много деце, нема ко да ради. На крајот од здравицата, претседателот Тито нагласи дека треба да се води сметка за духот на писмото и да не се дозволи да се прави она што би ни нанесло штета. Би било навистина огромна штета, рече тој, ако би им се забележувало на оние што чесно заработуваат. Зашто со тоа би се удрило на иницијативите и залагањето на оние што со своето знаење и способност можат во иднина да го носат нашето производство и нашиот развиток, ја заврши претседателот Тито здравицата на свечениот ручек во фабриката 11 октомври во Куманово. Одушевено поздравен од работниците, претседателот Тито и личностите што го придружуваат ја напушти фабриката 11 октомври и низ преполнетите улици уште еднаш топло и срдечно поздравен од граѓаните на Куманово се упати кон Скопје. Претседателската колона често ја намалуваше брзината, бидејќи кај сите попатни места жителите сакаа да го поздрават и одблиску да го видат својот мил претседател. Уште на приодите на Скопје беа насобрани маса граѓани на главниот град на Социјалистичка Република Македонија. Тие со нетрпение чекаа да се појави автомобилот на претседателот Тито, за да можат да ѝ дадат одушка на радоста што многу од порано беше насобрана во нив поради средбата со најмилиот господин. Насекаде каде што минуваше претседателската колона, по булеварот Југославија, по улицата Цветан Димов и булеварот Крсте Мисирков, преку мостот на Револуцијата, по булеварот Кочо Рацин, по улиците Железничка и Водњанска кон вилата Водно, каде што ќе биде резиденцијата на другарот Тито за време на престојот во Македонија, Југословенскиот претседател беше срдечно и одушевено поздравуван од десетици илјадници скопјани. Срдечно и топло, како што секогаш го дочекувале скопјани својот претседател во својата средина. Пред вилата Водно, другарот Тито беше пречекан од Лазар Колишевски, Крсте Црвенковски, Славка Георгиева Андреевиќ, Ристо Петровски, Драгољуб Ставрев и